Од Скопје до границата со Косово има 20 км пат и околу половина час возење. Околу 7 милијади возила секојдневно ја поминуваат оваа делница. Магистралниот пат е еден од најлошите во земјава. Асфалтот е стар, препун со дупки и нерамнини, а кон Блаце се вози по неосветлен тунел. Максималната брзина на движење е од 60 до 80 км на час. Поради ваквата состојба на патот, македонските власти веќе две децении планираат изградба на автопат до Блаце, но без никаков успех. Во меѓувреме, Косово целосно го изгради автопатот Арбен Џафери од Приштина до Блаце. Првичниот проект за изградба на македонскиот дел од автопатот е изработен во 2002 година. Поради застареност, проектот за трасата долга 12 км во моментов повторно се менува. Патот Скопје-Блаце е еден од пофреквентните патишта во земјава, со двојно зголемен број на возила за само една деценија. Актуелната влада минатиот месец го потпиша договорот за изградба на првите 2 км од автопатот. Градежниците овие 2 км ќе ги работат дури 18 месеци. Преостанатите 10 км ќе се градат околу 36 месеци. Според ваквото сценарио, по новиот автопат би се возило најрано во 2024 година. Идниот автопат ќе биде директна врска од Блаце до Скопската обиколница. За делот од обиколницата до влезот во Скопје кај Момин поток ќе се изведува посебна сообраќајница за која е задолжен градот Скопје. Локалната власт треба да изработи проект и да обезбеди средства за градење на сообраќајницата. Експертите и стопанствениците се согласни дека треба да се преземат мерки за што побрза изградба на автопатот Скопје-Блаце. Државата треба да ги скрати планираните рокови за изведба на идниот автопат. Навремено да ја реши експроприацијата на земјиштето за да се овозможи непречено градење на терен. Градот Скопје да го изработи проектот за новата сообраќајница што ќе се надоврзе на автопатот. Властите да изнајдат средства за изградба на сообраќајницата од обиколницата до Момин поток.